доколку се докажат тврдењата на Боки 13, Вилма Русковска може да добие и до 5 години затвор за исто дело како тортура за апсењето на Љубе Бошковски, за кое во теке судски процес. Бојан Јовановски во судница кажа дека преку SMS пораки, шефицата на обвинителството за гонење организиран криминал и корупција му барала камера со цел да се снима апсењето на Стефче Акимовски. Ваквиот потек на Русковска е кривично дело според член 143 од Кривичниот законник. Тоа што во вршењето на службата малтретира друг, го застрашува, го навредува или воопшто спрема, не го постапува на начин со кој се понижува човечкото достоинство и човековата личност, ке се казни со затвор од 1 до 5 години. Овие SMS пораки кои Боки 13 тврди дека ги има се дел од доказите со кои Јовановски бара иземање на обвинителката, а за тоа тек ќе одлучува републичкиот јавен обвинител. Русковска подосна само кажа доколку Јовановски има докази за неговите тврдења, тие да ги предаде дека нејзините колеги во обвинителството, не демантирајќи ништо. Ако има докази дека јас сум постапувала спротивно на закон, нека ги достави до Јовески. За подсетување при презентацијата на тортура против Сашо Мјалков и уште неколку лица во 2016 година на пресконференција на СЈО, Фатиме Фетај во својот драматичен говор откри дека токму камерите се една од причините поради која се поднесува обвинението. Го ставило оштетениот пред полски тоалет, со лицето кон вратата на тоалетот и во таа положба го држале повеќе од половина час. Со цел истиот да биде снимен од медиумите кои што биле известени за настанот. Според сево ова, не е тешко да се заклучи дека на оштетение од Љубе Бошковски му било предизвикано душевно страдање. Директно му било понижено човечкото достоинство и личност. Покри Бојан Јовановски, кој побари земање на Вилма Русковска од овој кривичен процес, поради основано сомнение за незина пристрасност, истото го стори обвинетата Фросина Ременски.